ова издание. Кој ќе биде дел од техничката влада? Реакции во Вашингтон по ветото за пристапните преговори. Комплексниот македонски идентитет и неговите предизвици доминираа како теми на филмскиот фестивал во Торонто. Останете со нас. Поздрав од Вашингтон. Ова е News Flash на Гласот на Америка. Јас сум Анита Шијакова. Американскиот сенат денес се очекува да гласа за ратификација на пристапниот протокол за влез на Северна Македонија во НАТО. На седницата продолжува расправата во однос на пристапувањето на државата во НАТО алијансата. Сенатската комисија за надворешни работи во јули годинава го ратификуваше протоколот за влез на Северна Македонија во НАТО. Претходно американскиот претседател Доналд Трамп испрати писмо до Сенатот за разгледување и согласност на пристапниот протокол. Во официјалниот допис од Белата куќа стоеше дека целосната ратификација на протоколот ќе овозможи на Северна Македонија да стане дел од Северноатлантскиот договор и членка на НАТО. Во него беше истакнато дека Северна Македонија е решителен партнер на САД и дека од членството во НАТО ќе има директна корист стратешките интереси на САД и НАТО алијансата. Кој ќе биде новиот технички премиер од редовите на СДСМ и како партиите очекуваат да поминат на изборите на 12 април, известува Владимир Мирчевски. Зоран Заев е уверен во триумф на парламентарните избори до година. Премиерот смета дека, како што ги нарече постигнувањата на неговата влада во изминатите 2 години, се доволен аргумент за пред граѓаните да побара нов мандат. Јас јавно на пресконференцијата побарав нов чист мандат за да можеме да ги продолжиме реформите. Ако што гледате, законите ги испочитуваме во државата и се ќе постапиме по нив во функција на воспоставување на техничка влада, која што, ако не се лажам, по пресметките покажува дека треба да биде формирана на 3 јануари 2020 година. Кој ќе биде технички премиер што треба да ги спроведе изборите, Заев вели дека се уште не се знае зашто е рано и има време до 3 јануари. Наспроти неговиот оптимизам, опозицијата го тврди спротивното, дека социјалдемократите на 12 април ќе паднат од власт. На 3 јануари му завршува криминално-политичката кариера на Зоран Заев. Зоран Заев паѓа од власт и тоа е реалност, не чека обнова на Македонија и таа ќе се случи после 12 април од страна на новата влада предводена од ВМРО, ДПМН и коалицијата. Дел од земјите членки на Унијата неуспехот во Брисел за одредување датум за преговори што и доведе до договор за предвремени избори во земјава, се обидуваат да го реактуализираат прашањето на наредните состаноци на шефовите на дипломатиите. Едно од најгласните е Италија, која ќе ја посети премиерот Заев. Секоја иницијатива која што ќе придонесе за горчината од одлуката да ја смени, секако веднаш ја прифатив поканата на премиерот Конте, премиерот на Република Италија. Веројатно тука ќе разговараме за таа идеја. Знам дека Италија сака да организира или да направи една посебна иницијатива на следниот ГАК или Советот за општи работи, Советот на министрите, каде што повторно ќе го отвори ова прашање. Наша определба останува се повеќе и повеќе да докажуваме пред Европската Унија колку беше историска грешка нивната одлука, а согласно тоа се надеваме дека час поскоро ќе биде променет. Денеска за ова прашање согласи Германија преку нејзината амбасада во Скопје, повторувајќи дека отворањето преговори со Македонија останува суштинско прашање на безбедност и стабилноста во Европа. Од заеднички европски интерес е да се интегрираат државите од Западен Балкан во Европската Унија. За ова да успее мораме да се држиме до нашите ветувања, европската перспектива, а новија земји заедно да ја спроведеме, се вели во соопштението на германската амбасада. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски. Пристапувањето во Унијата е инклузивен процес, а Европа треба да има сериозен пристап кон Балканот. Вакви се реакциите во Вашингтон по ветото за пристапните преговори. Милена Ѓоргиевска има повеќе. Северна Македонија е колатерална штета на внатрешните дебати во Европската Унија, смета Гарет Мартин, професор на школата за меѓународни односи на Американскиот универзитет во Вашингтон. There is concern because of some of the other countries that joined in recent years. Постои загриженост поради други држави кои влегоа во Европската Унија изминативе години, конкретно Полска и Унгарија, кои покажуваат демократско уназадување и непочитување на владењето на правото. Грижата е дека постоечкиот процес на проширување не е доволно добар да осигура дека новите држави кои доаѓаат ќе ги прифатат европските вредности. Ова игра важна улога во ваквата одлука на Франција.
Тој вели дека државата сега треба да направи две работи пред евентуално да го добие следниот датум, да инсистира на јасна гаранција од европските лидери кога ќе бидат исполнети конкретните услови, како и да ја убеди јавноста дека реформите, особено враќање на довербата во судскиот систем, се неопходни, дури и веднаш да не се одобри почеток на преговори. Technically, one state could keep on blocking. Технички, една држава ќе може секогаш да го блокира влезот. Европската унија се заснова на компромиси и враќање услуги. Ако Франција добие нешто за возврат во друга област која е од нејзин интерес, можеби ќе го тргне ветото. Според него, недобивањето на датумот може да се одрази врз поддршката на владата, што ќе се покаже на предвремените избори на 12 април. Because there is a promise. Ако владата дала ветување дека ќе се отворат преговори за ЕУ, а тоа не се случи, сигурно дека е возможно избирачите да ја казнат. Но верувам дека ќе се земат предвид и други суштински промени кои се направени. Во секој случај може да биде многу проблематично за актуелната влада. Мартин верува дека во овој момент е потребен поодржлив фокус на САД кон Балканот, а очекуваната ратификација на протоколот за НАТО во Сенатот ќе биде мотив за македонските лидери да продолжат со реформите. И Европскиот комесар за економски прашања Пиер Московиси смета дека се бара преголемо трпение од Северна Македонија и балканските држави на евроинтегративниот пат. Европскиот совет го одложува датумот за пристапни преговори за Северна Македонија и Албанија, но тоа не смее да се гледа како одбивање. Процесот е во тек. Некои услови мора да бидат разјаснети. Тој додаде дека пристапувањето во Унијата е инклузивен процес и од Европа треба да има сериозен пристап кон Балканот. На 14-тото издание на македонскиот филм во Торонто беа прикажани преку 20 на филмови. Големо внимание привлече филмот Господ постои, нејзиното име е Петрунија, кој е во трка за престижната награда Лукс. Јане Бојачевски. Како и вообичаено на репертоарот доминираа теми кои го одбележа и истакна комплексниот македонски идентитет и современите предизвици. Господ постои, нејзиното име е Петрунија, кој е снимен во копродукција со Белгија, Словенија, Хрватска и Франција, представува мокно филмско дело кое раскажува приказната за една жена која е дел од религиозна церемонија, каде имат пристап единствено мажите, чин што значително придонесува за феминистичката борба на жената. Најакутно социјално прашање на нашето време, кое е интензивирано на Балканот. Вереш, прекрши ги правилата. Попе, кои правила? Дали знаете дека никогаш не учествувала жена? Жена не сум. Филмот е селектиран за наградата Лукс заедно со уште 9 европски копродукции, меѓу кои документарецот Медена земја во режија на Тамара Котевска и Љубомир Стефанов. It's an opportunity to show to people the culture in the diaspora. Фестивалот е можност да и се долови на публиката културата од Македонија, но и да им се даде простор на сите поврзани со неа, режисери, продуценти, сценаристи, актери. Волонтерот Боб ја доловува суштината на фестивалот. Think outside of your little box that you're living in. Да размислувате надвор од ограничувањата со кои живеете. Погледнете друг дел од светот преку филм, зашто е ефтин начин да патувате во друга земја, да видите друга култура, да осознаете друга перспектива за животот. Според првичните извештаи, нема преживеани. Премиерата во Торонто на Втора шанса, првиот долгометражен игран филм на режисерката Марија Џиџева забележа голем интерес. Македонско-српска копродукција снимен според сценариото на Огнен Ѓоргиевски. Ке го објавиш? Стварно мислиш дека ќе смениш нешто со тоа? Освен македонски, на филмскиот фестивал во Торонто беа прикажани копродукции на албански и бугарски. Кусометражната 12-минутна драма Без љубов доби посебен израз, како и Донка, Колива и Диагнози. Ова филмска смотра е единствена во Јужна и во Северна Америка. Атрибутот македонски му дава посебна екзотика, упатува на нераскинливата врска на диаспората со татковината. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка на македонски, Торонто. Го гледавте Ньюс Флеш на Гласот на Америка на македонски. До видување до утре во истото време.